34 противпожарни единици од земјава неодамна во рамките на ЗЕЛС формира мрежа на противпожарни единици. Иницијативата за формирање на мрежата произлегла со цел детектирање на недостатоците во законската регулатива во оваа област, решавање на утврдените проблеми во областа на противпожарната заштита, како и размена на искуства и меѓусебно помагање и координирање во оваа специфична област на дејствување. Државна институција која што се грижи за заштитата од пожари, кој што ги носи законските акти Нова Поле, Дирекцијата за заштита и спасување. Знаеме добро дека со децентрализацијата 2005 година територијалните противпожарни единици преда под ингеренци на локалната самоуправа. И сите овие, како да наречам, транзицијски периоди или времења на трансформација доведа до појава од оправдени или неоправдени причини до некој застој на самата единица. Како служба мора да биде максимално припремена и ефикасна во борба за спасување на сите опасности. Затоа што не е само пожар, како пожар, затоа што нашата служба се вклучува во сите други опасности кои што носува. И при поплави, и при давеници, и лекување од лабочини, и височини, и така натака, и така натака. Програмата за работа на мрежата на противпожарните единици ќе биде изработена кон крајот на овој месец. Досега е одржана конститутивна седница на која е избрано председателство со председател Благоја Менковски, командир на противпожарната единица на град Скопје, и двајца подпредседатели Костадин Поповски, командир на противпожарната единица Битола, и Урим Каба, командир на противпожарната единица Струга. Почнеме веќе со дополно изменување на некои законски акти и правилници со една единствена цел, да сите активности кои што ќе се преземат и се преземат во нашата држава да бидат законски регулирано. Да не дојдеме во ситуација од волјата поединците и расположението на тоа, да дојдеме во ситуација дека од нив зависи, него кога друга, кога таа служба е регулирана законски, во смисла да стандардите на опремата на и правите врските на вработените, идеите кои што сакаме да ги поттикнеме во однос на пензијското и инвалидско осигурање, во однос на стандардните процедури и опреми кои што се користи веќе во света. Ова е прво мрежување на противпожарните единици од земјава.